Ај, здраво, живо, браќа и сестри, јовска фамилија. Се уклучувам од едно несекојдневно амбиентно простор и здание на отворено од сам центарот на градот. И она тројката со што почнав книжарата ми давала една инспирација, мотивација, креација за стартување ова видео акција. Си викам, 3 минути ќе ви одземам, па поентирам. Викам, 3000 мили под море. Двојца се кара, третиот користи. Дуо, трио, познатото, викам. После викам, четворица се многу, двојца се малце, тројца идеално за пориба. Акција, кампања тридневна. Три стапа на ротпот ставаме за пецање крапа, трокука, нели. После имаме триатлон, тријадите познати јапански мафијаши у Долина на волците, тројца беа што ги скршија на глобално ниво све на бандити, криминалците. Тројца беа у Последниот Мохиканец што ги потепа сите племиња, ги здробија, салата марула ги историја. Тоа на после златната рипка баш три желби исполнува. Баш трета мајка, нели, има шанса. После вика, три се месеци секоја доба у годината. Трета сме планета од Сонцето. После она, нели, вика, на пиедесталот, прво, второ, трето место, бронза, злато, сребро. Па, вика, после три чисти нема. И тоа сега што е, појма неам и ја, ама да го спомнем у категорија на тројка. Тројка кошаркарска, многу јача, нели, од двојка. Кошо 3 метра и 15, ама тројка почиња. Свето тројство. Значи, тројкава се споменува у милион комбинации. Зашто баш таа, не знам, ама ќе има и кај мене голема улога у животов. Таа тројка да се спомнува на темата што ја стартувам и отворам, да, една многу занимлива, така до сега ја неам нигдека слушнато да се дискутира по групиве, објавува, дебатира. Кој е за вас онаа килажа оптимална, вајда тој зборот правилен за што сакам да поентирам, да опишам и у центар циљам, да, кој е онаа килажа на бројка што ве прави да со тие кила се враќате среќни дома, да среќа има, да среќа била, да инспирира, мотивира денот прва лига да се поминува. А да сепак, нели, не се претвори у лакомштина, у профитерлук, у месарлук. И сега сите идеме да што повеќе уловиме, меракот да го зголемиме, но одамна сме ја минали болеста да тоа ни биде на прво место пикот, единствен да со тоа се докажуваме кога ќе се вратиме, бе, кои сме ние мајсторите, јаките. Па пуно пати кога тамбура таму свириме, со црнецот се шиканираме, кога ни ѕвонат на телефон, не ни се крева, уста не ни се отвара, неколку дена недостапни сме, се криеме од што сме устрамени, утажени, не баре некоја голема работа се случила, катастрофа по нас и некој умрел драг, сме банкротирале, сме умирале. А само егото зашто не било напунето и што си се пувал стално кој сум ја, знаеш, опасниот, и си се фалел само тие денови кога си вадела на пет идења, тамбура свирења, еден ти бил да ги скршиш на рибата и тогаш си ја правил чалам од големата, за си да си ја напланувал цената. И кога тргнеш на страна овие месарите што сакаат да напунат фрижидерот, да поткупат, нели, комшиите, пријателите, па он исто кога ќе чујам за директорот, па директорот му се јавува: „Брат, жити се за мене еден крап, така до 5 кила, имам јаки гости, големи луѓе за викендов, немој да ме забораваш, жити се.“ Се клошари на работникот, му се лигави, а најголема плата зима. Тоа е тој наш менталитет, тамбурашки, класичен. Уште овој не стигнал на вода, више нарачки 10 примил и унапред и ги продал рибиве, муштери више типувал загарантирани. И Таквите се со све незадоволни, се враќаат разочарани. Каса, каса. Ми каса су каса. Ау, ау, ау. Еве ги, овие беа тројцата мохиканци, бандитоси. Значи, тоа е таа постава тројка, златната тројка. И викам ја од дете до денеска и до навека, 3 кила ми била онаа цифра која најмногу ме посветува, внимание ми зима ме, на вода оптеретува ме, концентрира ме, фокусира. И дали тоа било една риба, капитално 3 кила, било од кој тоа вид да било таа, за акција респектабилна, за денот да е исполнет и да речеш, нели, абе, слабо беше, немаше акција, ништо, тамбура, тантара, пантара, ама добро, една лупна вредна, направив мерак. Дали биле две од кило и пол, три од кило, дали биле 30 по 100 грама, 60 по 50, дали биле 300 од по грам и така натака, поентата е, разбирате, да таа е онаа килажа која мене ме прави максимално среќен у секој поглед, да се вратам насмеан, души, позитивен, батериите полни, наспроти пак велам овие месарите и профитерите кои секогаш се враќаат незадоволни, знаејќи дека увек можеле поише, увек водата као банкомат ја гледаат и секоја плус риба у пара ја сметаат. Увек се со све што и да биде, знае дека таму некој повише денот му иде и нема више ни радост, ни жар, ни адреналин, ни она пасијата за која идеме, првенствено од све да се тргнеме и само тоа да ни бидат мислите концентрирани у рибата, у пливката, у дубинката.